како претеничка од Ресен да се јавите за збор, а не за реплика, но ајде во ред. И сега самите ја проширивте темата, па кажувате Ресен, пошто би бил познат. Јас не знам и странец да дојде во Македонија, ако му се спомене Ресен во негативна конотација, одма ќе му се вратат разликите со истурените јаболка на јаболкопроизводителите, бидејќи нели вие споменавте темата земјоделие. А ако некој пак странец сака за убаво да го спомене Ресен, сигурно ќе ја спомене плажата во Стење, која што не е резултат на вашата влада. Видовме вашава влада колку е загрижена за туризмот во Република Македонија и сега според вас те се виновни, само вие не сте виновни. Тоа што ние сме предложиле ваков амандман било популизам. Велите општината е виновна, 2 години не ги искористила средствата, па јас колку што знам Јован Тозиевски е градоначалник 1 година, а таа претходната кој не ги искористил тие средства. И кога сме веќе кај средствата, веќе ви прочитам едно писмо што е испратено до општина Ресен, предпоставувам дека е од влада на Република Македонија, да, точно, каде што итно му велат да постапи и средствата кои што биле наменети за оваа намена, под итно да ги врати буџетот. И сега кој е одговорен, општината или владата? Средствата се вратени или не се? И што ќе правите со овие средства? Што ќе правите со овие средства, треба да им кажете на вашите сограѓани, а тоа дали сме ние популисти или не сме, дали овде 3 држави се одговорни, еве ќе ви кажам, Република Албанија има организирано парламентарна расправа, има активирано голем број на фактори за спас на Преспанското езеро. Каде е тука Македонија? Еве како власт барем дајте еве предлог да организираме една надзорна расправа, да видиме кој е виновникот, нели сега се бараат виновниците за се и се што. Па еве едеме и за Преспанското езеро, затоа сигурно ќе имате нашата поддршка. И мислам дека е најлошото тоа што не обвинувате за популизам затоа што сме поднеле ваков амандман. Па ајде да не зборуваме. Ајде нека пресуши Преспанското езеро, заради тоа што некој недомачински раководел со производство на струја. Преспанското езеро ова национална катастрофа, а таа си има име и презиме. Зоран Заев, ако не е премиер, не значи дека нема одговорност за оваа состојба. Ама еве вие сакате да му ја прифатите неговата одговорност, па нека биде и Димитар Ковачевски одговорен. И немојте да обвинувате тука локална самоуправа. Еве владата му ги побарала подитно да ги средствата наменети за ова. Велите 2 години наназад. Претходната 20-та, кој ги користел или не ги користел тие средства? Или најлесно вие темата од буџет за Република Македонија да ја сведете на буџет за општините или нашите амандмани да ги наречете популистички. Да, темата е сериозна, ама некој е одговорен. Опозицијата не може за ова да е одговорна. Опозицијата има само пратеници во Собранието на Република Македонија кои што можат да зборуваат. Институциите ги водите вие. Ако сте одговорна власт, барем за една тема зафатете се одговорно, за ниедна. Значи Ресен од сите перспективи можни што ги има, што му ги дала природата, на сите теми е катастрофален. Делите јаболка по училиштата, на ученици не учебници требаше да им се делат, не јаболка. Јаболката ги истураат јаболкопроизводителите. Зошто ги истураат? Зошто ги истураат? Ама да, че се спасите темата земјоделие нема да дојде на дневен ред како што сме тргнати, ама еве дојде на ред овој амандман и вие велите дека е популистички. Океј, нека ценат граѓаните дали е популистички или не. Благодарам. Ви благодараме на вас, колешке. Повторна реплика.